Туристи годинава има, но нема кој да ги служи. Туристичките работници се жалат дека мака мачат да најдат работници. Годинава ја оценија како подобра од лани, но сепак далеку полоша од годината пред пандемијата. Велат туристите полека се враќаат, а патувале и македонците. На светскиот ден на туризмот бараат мерките за поддршка да продолжат, но државата да работи и на продуцирање кадар за секторот. Се вратија полјаците, од пред неколку години што доаѓаат, се вратива од Хрватска дојда веќе групи, другите од Словенија ќе дојдат за ново година, веќе имаме резервации, така да подобра ќе биде од далеко од лани, али нема да биде код 2019. Бегат од странство за повисоки плати, не сака да останат. Нас не останува само таа латента скриена, да кажам јас, работна се што е веќе во светот познато, тие се средношколците од 15 до 19 години да може да работи за себе, за фамилиите, за фирмите и за државата. Оваа туристичка сезона министерот за економија ја оцени како успешна. Дектеши најави можно олабавување на рестрикциите во следниот период ако се почитуваат мерките и корона бројките продолжат да паѓаат. Како што се почитуваат сега мерките и од страна на гостителите, и од страна на гостите во гостителските објекти, ќе имаме можност за тие мерки да бидат олеснети во зимскиот период. Статистика измери дека годинава за 56% е зголемен бројот на туристи во споредба со лани. Земјава ја посетиле 320 000 туристи кои остварили над 1 милион ноќевања.